Почитувани гледачи на otv.mk, денес се наоѓаме во општина Долнени и ги прашуваме жителите дали и какви општински проблеми имаат и кои од нив се најбитни за решавање. Безброј проблеми има. Значи, во општинава воопшто не реагира ништо. Мислам, за да не напомнувам некои работи, али воопшто нема интерес. За проблеми има, како нема проблеми? Значи, е, сега ќе има избори. Е, тогаш кога ќе дојде, се ветуваат, разбираш? Ама не е тоа тоа. Кога ќе имаш мака, тогаш да ми се снајдеш. Ме разбираш? А не кога ќе ти е сето вред. Пример, прво, канализацијата не е направена, почната не е направена. Појди само речи му, ќе биди, ќе биди, само обеќават, а ништо. Патишта да се направат проблеми моментално. Има све, канализација, ама што не треба, во наше во село. Една улица нема направена. Дојде едни, дојде други, за на власт, си направиме никој, еве, улиците така тие се. Проблеми многу има, ама кој може да ги реши, не знам. А, има. Банкиниве, општинава треба да ги среди, не може да се измени. Значи, катастрофа е. Еве, поминете сами, видете. Што да видиш, чудо. Овде кај нас нема такви работи, има само со ова премијата сега, да тутунот го шекат луѓето. Тоа нас не е важно. Тутунот на годинава се очекува на 600 денари да биди, ако успеат владата со она што сме го гласале. Така, како сте задоволни од досегашната откупна цена? До сега овие две-три години сме задоволни. Што очекувате градоначалникот да направи во останатото време од мандатот? Градоначалникот да си го наполни буџетот свој, тоа е. Другиот нека свири. Ништо не прави. Јас, еве ти викам, 4-5 години, еве го од кој е, значи, воопшто ништо нема ни, ама ни, нема ни педа, ни било што да е, значи, нема ништо, ништо воопшто. Појди само речи му, ќе биди, ќе биди, само обеќават, а ништо. Кабинет. Па бе, како нема, има. До кого да се обратиш, никој. Сите обеќаваат, еве градоначалникот, значи јас имам милион барања. Да се средат улици, например, прво до школа, но школа, тука деца продавница притрчуваат, она да се вози брзо. Нема обезбедување, легнати полицајци, неќе да стават, да, на. Моментално патиштата, да. Шо бе, тие се поминат, вака земат парите и заминат. Канализација, шо канализација? Почна, завршија. Па најосновна канализација, патишта низ село, канали. Извинете, вака, се што зборувам е точно. Опште не е опценет, ни градоначалникот, ни прв, ни втор, ни трет. Се во наше е заостанато. Треба да се направи све. Амбуланта нема како што треба. Крш, сиот. Брза помош нема. Ништо нема. Како општина една, единствена во државата, нема ништо. Тоа мора да се среди. Сега да избувне пожар, треба да дојде од Скопје, од Битола, не знам каде, за да спречи, ама таа дури стаса, ќе си појде се. Значи, тоа што го вети овој градоначалникот што е вклучен, Томче, тоа го освои човекот, даде зборот и не направи што сакавме ние селаните. Тоа ни беше најважно за водата. Сега најважно ни е тако и тутунот добро, па може да биди и го гласите пак него. Па бе, како нема, има прво со водава за пијање што ни е постудено. Тука малце сме во голем проблем, нема проблем. Поготово средината од центарот од селото нема вода.